Мора да ја подигнеме свеста кај мотоциклистите за носење заштитна кацига, апелираат од клубот Мото Скопје, кои почнуваат кампања за подигнување на свеста кај возачите со совозачите на моторите. Кампањата насловена „Со кацига до целта“ ќе почне со едукативни часови во неколку средни училишта, каде ќе се запознаваат потенцијалните возачи и совозачи на мотоцикл за важноста на носење заштитна кацига. Носењето заштитна кацига во Македонија не е ни приближно со нивото кое го имаат западноевропските држави и е навистина загрижувачки. Според статистиката, повеќе од 50% од мотоциклистите во нашата држава немаат навика да носат заштитна кацига, иако таа е еден од главните елементи кои во случај на незгода може да значат живот или смрт. Со носење кацига значително се намалува ризикот од повреди при сообраќајна незгода. Се заштитува од атмосферски влијанија, прашина и инсекти. Подобрена е видливоста при управување со мотоцикл. На 1 јуни, в петок, Мото Скопје со СВР Скопје на една од најфреквентните точки од 12 до 14 часот ќе ги сопре сите што управуваат мотоцикл. Оние што ќе носат заштитна кацига ќе добиваат ваучер за купување на нова кацига со попуст од 50%, а оние кои нема да носат, покрај ваучерот ќе добијат и прашалник во кој ќе мора да наведат зошто не носат заштитна кацига.